Добро утро, почитувани гледачи. Ново издание на емисијата Фактор здравје ви посакувам добре дојде, ве поканувам да не следите и ова утро. Зборуваме за нарушената функција на тироидната жлезда со посебен акцент и посебно разработувајќи го проблемот со намалената функција на тироидната жлезда или хипотироидизам, колку е честа, кои се симптомите, бидејќи некогаш и не се толку специфични, па ги припишуваме на некоја друга состојба, па се случува луѓе долго време да имаат некаква симптоматологија, а ако не направиле преглед да не знаат дека станува збор за вакво нешто. На оваа тема утрово разговараме со професор доктор Ана Огринска, специјалист по нуклеарна медицина од Институтот за нуклеарна медицина и патофизиологија, Медицински факултет Скопје. Добро утро, доктор Ана, и добре ни дојдовте. Добре дојдов, добро најдов, добро утро, благодарам за поканата. Така. Честото зборување за тироидната жлезда е оправдано, бидејќи, рековте и споменавте пред почетокот на емисијата, се зголемува бројот и инциденцата и честотата, посебно на намалената функција на тироидната жлезда. На што се должи тоа и како и што говорат бројките во моментов? Не во конкретни, туку од прилика зошто се зголемува. Така е, верно. Намалената функција на тироидната жлезда представува една тема на која што треба да се осврнеме, значајна, битна за јавноздравствениот систем и за секој пациент посебно, нели, кој што е засегнат, токму заради тоа што се зголемува инциденцата. Некои податоци од кај нас, мислам нема да го зборувам за светски податоци туку, меѓутоа ги следиме, светските трендови ги следиме горе-доле. Кај нас некаде 90-тите имаме една студија од Битолскиот регион, колегите од Битола имаат сработено, каде што инциденцата била 63 пациенти на 100.000 жители, значи тоа се 94 година, сега веќе 2021 чинам дека беа податоците 360 пациенти на 100.000 жители. Тоа значи едно повеќе кратно зголемување на инциденцата и се зголемува бројот на пациенти со намалена функција на тироидната жлезда. Повеќе причини. Секако, мислам, кога има еден ваков тренд на зголемување на некое заболување, има повеќе причини, никогаш не може да се должи само на една причина. Може би прво да почнеме од тоа што почесто ги диагностицираме, што свесноста за постојањето на тироидните заболувања е поголема кај пациентите, може би благодарејќи исто и на вакви емисии каде што се информираат повеќе. Од друга страна исто така и лекарите, значи колегите исто така повеќе размислуваат и мислат на ова заболување. Секогаш или во многу ситуации ќе се помисли да се провери тироидната жлезда заради каква било проблематика со здравјето. Токму знаете заради тоа што навистина симптоматологијата е многу широка, симптомите може да бидат многу различни во склоп на различни заболувања. Така да секогаш е добро да се провери тироидната функција, да се види да не има никакво нарушување, секако и изголемување на тироидната функција и намалување, меѓутоа денеска се решивме да зборуваме повеќе за намалената функција, бидејќи е почеста и трендот е таков на го зголемување на бројот на пациенти. Дали во поглед на возраста односно се задржуваме на одредена возраст или веќе се намалува возрастната граница кога ќе се појави проблемот со ова? Така, да, знаете, да речем, јас кога сум била помлад доктор, помлад лекар, беше хипотериозата над 50 години, ќе сретнеме кај жени, нели, некој така вообичаениот, прототип на пациент не беше жена 50-тите или постара. Денеска веќе не е така. Значи, заболувањето го среќаваме кај помлади, го има и кај децата, меѓутоа тоа е друга приказна, не е таму толку зголемен трендот, меѓутоа кај возрастните, веќе и во 30-тите и порано се среќаваат нарушувања на тироидната жлезда. Значи, нешто се менува. Едно е диагностиката, меѓутоа генетиката е таа, секако, таа не може да се менува, таа не е, меѓутоа факторите кои што влијаат на развојот на тироидните заболувања се менуваат. И сега тука, значи, повеќе фактори може да влијаат. Ние во една од претходните емисии зборувавме за нутритивните фактори. И факт е дека полоша ни е исхраната и дека ни е дефицитна во микронутриенти.
Значи минерали и витамини најчесто, нели се кај сите не таман работа, меѓутоа кога се консумира многу од таа ултрапроцесирана храна, тогаш се разбира дека внесуваме помалку минерали и витамини, а за работата на тироидната жлезда неопходни прво нели кога ќе помислиме да јодот е тука, меѓутоа јод имаме, не сме дефицитни. Меѓутоа потребен и витаминот Д, потребен витаминот А, железо е потребно, потребни се, значи селенот е потребен, цинкот е потребен. Значи една широка палета на витамини и минерали да бидат во оптимални вредности за да имаме добра функција на тироидната жлезда и да не се активираат автоимуните процеси. Покрај овај, нели да кажам, фактори с храната, секако може да треба да зборуваме и за факторите, нели милион хемикалии кои ги има околу нас. Дали во воздухот, дали во водата, дали на нели како што седиме на мебелот исто така. Значи навистина во последните 20 години имаме една експанзија на најразлични најпросто да кажеме хемикалии, меѓутоа од различни видови кои што ги нарекуваме ендокрини нарушувачи, кои што може да ја нарушат функцијата на тироидната жлезда. Не само на тироидната жлезда, значи тие може да влијаат на ендокриниот систем на повеќе хормони, меѓутоа денеска зборуваме за тироидната жлезда. Така да, повеќе фактори, тешките метали исто така. Тешките метали, загадувањето со тешки метали исто така влијае на намалување на функцијата на тироидната жлезда. Па можеби некоја епидемиолошка пак податок за децата, не за возрастните, дека поголема ни е инциденцата во Вардарскиот регион. А тука ни се наоѓаат топилниците, нели? Така да се има свое. Не по своја вина сме изложени, па затоа нели ќе проверуваме почесто така за да видиме и навреме да почнеме со соодветната терапија која без разлика дали ќе биде доживотна или долготрајна, помага нормално да функционира тироидната жлезда, а со тоа да функционира нормално и организмот. А ќе погледнеме блок реклами, па продолжуваме понатаму. Останете со нас до самиот крај, повелете, јавете се, поставете прашање за да добиете совети и препорака. Со професор доктор Ана Угринска, специјалист по нуклеарна медицина од Институтот за нуклеарна медицина и патофизиологија, Медицински факултет Скопје, зборуваме за нарушената функција на тироидната жлезда, односно ставајќи го акцентот на намалената функција. Ги споменавте ризик факторите, причините, доктор Ана, дали велат постепено и полека се развиваат симптомите, но дали тоа значи дека во денешно време се помалку гледате пациенти кај кои што долго време поминало, а да не ги забележат симптомите, па веќе да е како не запуштена состојбата, туку веќе во поодмината фаза. Благодарејќи на редовните прегледи, контроли и зборувањето дека треба да се проверува тироидната жлезда? Да, токму така. Бидејќи навистина во минатото ги среќававме што велите вие тие запуштени форми, не запуштени, едно верно, не би кажале, меѓутоа во поодмината форма, значи каде што се потешки нарушувањата. И карактеристично за намалената функција на тироидната жлезда е тоа што се развива бавно. Значи не е тоа нешто што ќе се развие за 2-3 дена, од денес за утре. Значи тоа трае. Тоа може да трае година, 2-3, да биде со лека, полека да се нарушува помалку нели функцијата и симптомите затоа така некако и затоа во минатото па и не бевме толку свесни и значи подоцна се открива. И секако и развојот на ултразвукот, на лабораториските техники. И тогаш, значи, кога имате ваков спор развој на симптомите, пациентите не се свесни дека имаат. Знаете, многу неспецифично. Замор, па нешто сум поспан, па нели малку ми е ладно, студено, што сум зимурлива, нели така малку. Не се забележува. Кога е веќе навистина развиена клиничка форма на хипотиреоза, тогаш веќе е посериозно. Бидејќи тироидните хормони имаат навистина многу важна функција на повеќе нивои на секоја клетка. Значи нема клетка која што не е засегната од доброто ниво и функцијата на тироидните хормони, значи и функцијата на тироидната жлезда, така да овие пациенти се побавни, добиваат на телесна тежина. Меѓутоа, значи забавен е метаболизмот, базалниот метаболизам е забавен, затоа добиваат на телесна тежина. Меѓутоа и развиваат отоци. Значи не е само тежината од нели баш чисто зголемување на телесната тежина, тука имаат отоци по нозете, имаат отоци на лицето, многу карактеристични отоци ние кога ќе така се нарекува микседем се нарекува веќе таа форма.
Псува кожа, забавени во говорот, нема концентрација, не може да се следи, значи имаме и симптоми од централниот нервен систем, рефлексите се забавени. Ако погледнете крвна слика, една дислипидемија, значи покачени, нели, нарушена нивоата на мастите. Така да денеска такво нешто веќе поретко гледаме. Поретко гледаме такви форми, она што гледаме е значи форми каде што дури пациентите не се ни свесни дека имале некое нарушување, меѓутоа ќе отидат заради некој од овие симптоми или заради нешто друго кај својот лекар и некако ќе се направи нели веднаш лабораторискиот панел, значи навистина имаме напредок во лабораториската дијагностика и ќе се види дека има некакво нарушување. Некои пациенти дури и немаат симптоми, нели, да ги прегледам само ќе биде нема никакви симптоми, нема, јас ќе помислам нема симптоми, меѓутоа веќе лабораторијата знае да покаже некакви отстапувања. Значи овде се побавно се одвива, така побавно организмот функционира, забавено. Од прилика така, да. Можеме да кажеме забавени се пациентите нас во сите функции. Дали на психичкото здравје може да делува во смисла на анксиозност, на некои депресивни епизоди или нешто друго, расположение депресивно? Може, значи апсолутно може и да влијае и на психичкото здравје. Почестиете се депресивните состојби. Меѓутоа може навистина било како да се пројави. Конечно, па знаете, ако сте забавени, ако не си ги завршувате задачите, нели не можете соодветно да функционирате и тоа влијае на психичкото здравје, не може да не ви влијае, нели? Замислете, студент не може да научи. Така, значи едноставно ќе рече читам, ама нели не памтам, нели, не оди заради токму заради болеста. Така да секако дека влијае на менталното здравје, анксиозност не е толку, меѓутоа ова повеќе така кажам депресивна компонента, иако секако може да се манифестира ова да кажам нарушување на психичкото здравје токму заради нарушувањето на тироидните хормони. Често пати некој ќе рече се дебелеам или ми се зголеми тежината заради тироидната. Главниот виновник ли е или не до крај? Само како своједен удел да има во сето тоа. Кога е нетретирана, нелекувана хипотиреоза, апсолутно да. Значи тоа е еден од симптомите и тоа е едно што ќе прашаме, нели, прво. Дали има зголемување на телесната тежина, а ист внес, нели? Ништо не се сменило, а телесната тежина се качува. И тоа е знак на една хипотиреоза, несомнено. Меѓутоа, веќе кога ќе се лекува, кога е добро третирана, соодветно третирана, значи кога обезбедуваме доволно тироидни хормони за сите ткива, значи за секоја клетка, нема причина да кажеме дека заради тироидната жлезда, нели, се дебелееме. Така да доколку е добро третирана, на добар начин лекувана, тоа не е причина веќе. Така да. Значи кој да е од овие симптоми, ако го почувствуваме, добро е да си направиме проверка, да не велиме заморот ми од променливото време, од топлото време или од ред други нешта или замор заради тешкиот ден на работа или заради некои други причини. Често знаеме да си наоѓаме такви изговори, сами да си проценуваме заради што ни се овие симптоми. Така е, знаете, никој не сака да оди на доктор, ниту јас не сакам, нели? Па ќе кажеме, па добро, ништо не ми е, нели? И секако дека заморот после тешкиот ден е нормален замор, нели? Ако имаме некој исклучително тежок ден, нормално дека ќе бидеме заморни. Или е таков некој период, нели, кога имаме многу задачи, обврски, нели, нешто се случува. Меѓутоа, ако тоа трае подолг период, некој подолго време, ако не се менува, нели, некогаш ќе речат, ама и ќе легнам, и ќе зазад, ќе се одморам, а повторно ќе се разбудам и изморам, тоа веќе не е нормално. И тогаш треба, значи, да се реагира, треба да се, нели, да се направи исследување, секако по проценка на матичниот лекар, нели, меѓутоа колегите навистина, мислам дека навистина многу добро си ја работат работата во однос на скрининг на, нели, можните заболувања на тироидната жлезда, така да речи си сите пациенти навремено ги дијагностицираме. Така да, и отоците што ги споменавте во лето, знаеме да кажеме, од топлото време се јавуваат отоци, ама нека ни бидат некогаш сигнал дека треба да направиме проверка некоја. Повторно и тука, знаете, некогаш, нели, ќе подолго ќе патуваме, не знам, време на летни одмори, нели? Па, нели, ќе влеземе во автомобил или во автобус, па патуваме неколку часа, нели, до некоја туристичка дестинација, секако дека ќе имаме отоци. Тоа е хипотиреоза, не е, нели?
Меѓутоа, ако има отоци кои што се појавуваат, повторно траат подолго време, не се повлекуваат така лесно, нели? Тогаш секако треба да се направи проценка дали имаме некакво нарушување на тироидната функција. Така да. Една толку мала жлезда со многу важни функции во организмот. И треба да сме свесни дека ако нормално функционира, ќе функционира и организмот. Хормоните кои што ги произведува, нели, како рековте, влијаат на секоја клетка буквално во телото. Апсолутно. Некогаш ќе кажеме дека од тироидната жлезда зависи вкупниот метаболизам на сите ткива и органи. Меѓутоа, навистина има ред функции тироидната жлезда и тироидните хормони. На секој ткиво посебно, значи, прво, нели, ја одредуваат брзината на нашиот базален метаболизам, значи каков ни е базалниот метаболизам, ќе биде, базалниот метаболизам е оној метаболизам, значи, она што ни е потребно како енергија за функционирање на органите. Значи, не за физичка работа, туку, нели, само да ни функционира телото, бидејќи тука се троши енергија. Нели, мора да потрошиме енергија за да овој чудесен систем, организам што се века, нели, да некако функционира. Потоа влијае на срцето, се разбира, значи на срцевата работа, на срцевата функција, влијае на централниот нервен систем. Значи, веќе споменав, нели, брзината на рефлексите ќе биде одредена од да кажам, од нивото на тироидните хормони, па дури во некој период кога немавме толку добра лабораториска диагностика, дел од стандардниот преглед ни беше проверување на рефлекси. Бидејќи на тој начин можевме да процениме клинички, нели, докаде и како е пациентот. Сега навистина полеснето е со подобрата лабораториска диагностика. Да, се имаме на располагање, за да го откриеме нештото. Верно. Така да навистина на секое ниво битна, значи, за нас, за возрастните, меѓутоа исто така многу битна и за развој и раст на децата. Значи, нема нормален раст и развој кај децата доколку немаме нормално ниво на тироидни хормони. Посебно битен нормалните тироидни хормони кај бремените жени, кај трудниците, бидејќи е битно за феталниот развој, особено за созревање на централниот нервен систем, значи за созревање и развој на централниот нервен систем. Така да, навистина, кај да се завртиме на кој нормално функционирање на имунитетот, на другите ендокриниоски. Секаде повторно, значи, влегува во некое ниво. Си има својата важна улога тироидната жлезда, она зашто таа е задолжена за функционирање во организмот. Дали луѓето со намалена функција потешко го поднесуваат студеното време и некако да направиме споредба со овие високи температури и летниот период кога ни е и екстремно топло? Интересно прашање, да. Ете, во тој клинички преглед прво, нели, што ќе прашаме, дали сте зиморливи? Како, нели, дали потешко се стоплувате, дали ви е повеќе ладно? Кај овие пациенти, може би ете ова време па и повеќе би им одговарало. Полесно би го поднесувале, за разлика од пациентите кои што имаат зголемена функција на тироидната жлезда, тие многу тешко поднесуваат и онаа топлина која може би другите луѓе поедноставно би ја, нели, поднеле, кај нив не е тоа возможно, така да ете ова може би ова време им погодува на овие пациенти нешто повеќе. Меѓутоа повторно ќе кажам, тоа е симптом на нетретирана хипотиреоза. Веќе ако соодветно ја третираме како што треба, нели? Во тој случај би требало едноставно како сите нормално да се поднесува секоја промена. Така и кај нив да биде исто. Така да. Кога станува збор за прегледот и диагностицирањето, откако веќе ќе се забележат некои симптоми, дали ехо на тироидна жлезда е доволно за да знаеме како функционира или што се во лабораторијата е потребно за да имаме една комплетна слика како понатаму да продолжиме и со што да почнеме во третманот? Ултразвукот е навистина алатка која што многу придонесе во диагностицирање и лекување, така и ги следиме пациентите на работата на тироидната жлезда, бидејќи всушност се најчеста причина за намалување на функцијата кај тироидната жлезда е автоимуниот. Кај возрастните е автоимуниот тироидит, хашимотовиот тироидит, или така пациентите велат хашимото. Имам тоа, моето хашимото, што ми прави, нели? И тоа има една многу карактеристична слика на ултразвук. Значи, кога ќе ставиме сонда и веќе нели ќе погледнеме и знаеме дека се работи за хашимотов тироидит. Најчесто се разбира. Ништо не е црно-бело во медицината. Зборуваме за она најчесто како изгледа, инаку се разбира дека има и случаи каде што не е баш најкарактеристично.
И во тие такви случаи кога ќе се посомневаме дека има едно вакво нарушување, секогаш сакаме да ја процениме оваа автоимуна компонента. Заради тоа секогаш ќе земеме антитела, значи антитела кои што се насочени кон делови од тироидната жлезда. Има двете најчести антитела се земаат, антитиреопероксидазните и антитиреоглобулинските. Тие ги гледаме. И тие, значи, доколку се покачени, знаеме дека секако се работи за автоимуниот Хашимотов тироидит. Значи, тоа е дел од некоја стандардна палета која што ќе ги, нели, сработиме тироидните хормони, не секако за да ја процениме функцијата, од друга страна, нели, ќе видиме и да ја процениме автоимуноста. Меѓутоа, ме прашавте дали само со ултразвук. Само со ултразвук не. Никако не, знаете зошто, бидејќи може навистина да имаме една слика која јасно укажува на нарушување и тоа, нели, акутна инфилтрација со имуни клетки на тироидната жлезда, нели, кои што прогресивно ја нарушуваат и структурата и функцијата. Значи, и тоа е Хашимотов тироидит, меѓутоа Хашимотовиот тироидит долго време знае да биде и да остане со нормална функција, еутиреотичен. И тогаш секако дека мора да ги провериме тироидните хормони, да видиме до каде се, меѓутоа, иако се нормални, тие пациенти ќе кажат имам Хашимото, ама не земам терапија. Ги секогаш ги контролираме, значи мора да се контролира, 2 пати годишно ги контролираме, заради тоа што не знаеме во кој момент ќе започне да откажува функцијата на тироидната жлезда. Кога ќе биде моментот кога тироидната жлезда ќе престане да лачи доволно тироидни хормони. Така да, ете, нели, еден преглед клиничен, покрај клиничкиот преглед, нели, кога, нели, ги гледаме како изгледа пациентот, симптомите на кои што се жали, секако дека прегледот вклучува ултразвук секогаш, значи првиот преглед, и секогаш вклучува одредување на тироидни хормони и доколку е потребно и тироидни антитела. Така. Ако одиме на интернист или кај кардиолог, ќе ни ја провери тироидната жлезда со ехо, ама ќе ни препорача веројатно дополнително ако треба да се направи лабораторија. Да не го одложуваме тоа, да го направиме така, потребно е за да имаме една комплетна слика. Не сме завршиле работа само ако на ехо ја проверат и ни речат добре. Не, треба да се направи, секако треба да се направи проверка и на тироидните хормони. Токму па заради овие што ги спомнавме нарушувања кои што, ако сакаме, туку и треба да ја фатиме на почеток. Да. Нели? Така да може сосема добро да се чувствувате за нешто друго сте поминале, нели, сте поотишле на лекар. Ако се видела некоја блага на ехо, нели, никогаш знаеме лесна нехомогеност да видиме. Затоа велам, не секогаш е тоа јасна слика на ултразвук, значи лесна нехомогеност. Сепак тироидни хормони треба да се проверат, да видиме дали е добра функцијата или не, бидејќи може баш токму тогаш да почнува лесно нарушување и откажување таа помала функција. Ехото е добро за тироидните јазли, чворчиња или така големината, структурата се гледа на ехо, сето тоа може првично некогаш и да се открие дека имаме такво нешто? Знаете како некогаш и во рамки на Хашимотовиот тироидит и намалената функција можеме да видиме и тироидни јазли. Па токму и затоа некогаш и ги следиме, некогаш што ги следиме пациентите во одредени временски интервали, дали покрај тие карактеристични знаци ехографски на тироидната жлезда, дали некогаш може да се појават и јазли во тироидната жлезда, кои што, значи, ние ќе речеме, нели, се појавуваат јазли на основа на Хашимото, нели? Тогаш сме исто така предпазливи и ја продолжуваме диагностиката, нели, посебно како што е потребно со биопсија и, нели, како си е редот веќе за тироидните јазли, понатаму како се диагностицираат. Така. Ќе погледнеме уште еден блок реклами, па продолжуваме понатаму. Останете со нас до самиот крај. Во студиото, но уште еднаш да потсетам дека можете слободно да се јавите на вам добро познатите телефонски броеви, да се консултирате со доктор Ана Угринска околу проблемите со тироидната жлезда кои што ги имате, секако да добиете совет и препорака. Доктор Ана, кога споминавте во сето она што се прави во поглед на диагностиката, кога се прави лабораторија, се испитува ТСХ и тироидните хормони. Што значи ТСХ и дали кога тој е покачен, а тироидните хормони се мирни, треба да се прима терапија?
Да, секогаш, значи, го ќе кажеме ете во тој првичен преглед, кога и тироиден панел кога го работиме, значи не ги работиме само тироидните хормони. Тироидните хормони се Т4 и Т3, меѓутоа секогаш го работиме и ТСХ. ТСХ е хормон, тиреостимулативен хормон, така се нарекува, нели? Од таму е кратенката, тиреостимулативен хормон. Значи, практично ТСХ е контролор на работата на тироидната жлезда. Тој не е тироиден хормон. Тој е хормон кој што се лачи од хипофизата и како и сите други хормони од хипофизата е регулатор на ендокриниот систем, значи контролира продукцијата на тироидните хормони. Бидејќи, знаете како, не е добро во организмот да има ниту многу, ниту малку тироидни хормони, и организмот секогаш си ја нивелира работата на толку колку што е потребно во моментот. Бидејќи некогаш, нели, кога има поголем физички напор, можеби повеќе треба, можеби во некоја ситуација сме вака, така, значи, нели, соодветно на потребите организмот си ја стимулира работата на тироидната жлезда и токму е таа функцијата на овој тиреостимулативен хормон, а па нам ни дава една многу згодна алатка да видиме всушност што се случува на ниво на тироидната жлезда, бидејќи доколку имаме помалку тироидни хормони, значи доколку таа заостанува, нели, не работи колку што треба, во тој случај тироидниот хормон, ТСХ, тиреостимулативниот хормон, секогаш почнува да се зголемува со цел да ја стимулира тироидната жлезда да работи повеќе. И тоа е една убава диагностичка алатка. Се разбира дека во случаите на напредната хипотиреоза тој е многу зголемен. Повеќекратно зголемен, тука сликата е јасна, тука нема никакви проблеми. Меѓутоа имаме ситуации кога ќе биде лесно покачен, кога е граничен, нели, тироидните хормони нормални се уште, бидејќи тироидната жлезда се уште под тој притисок успева да испорача, иако обично кон долните граници, кон долните нормални граници. И сега, нели, ќе кажеме дали ќе влеземе тука со терапија или не. Тука, нели, зависи од пациент до пациент, значи тука имаме еден индивидуализиран пристап, бидејќи па различни се причините. Секако ултразвукот ќе ни помогне. Нели? Ако видиме дека се работи јасна слика за Хашимотов тироидит, ако имаме покачени антитела, нема што тука нешто посебно многу да чекаме, знаеме дека патот е тој, нели, натаму ќе оди, така да тука веднаш почнуваме, додаваме, нели, малку тироидни хормони во мала доза, нели, соодветно дозата се одредува за секој пациент посебно. Не сум спремен неговата ситуација, така да тука и покрај нормалните тироидни хормони, иако имаме само покачен, лесно покачен ТСХ, би почнале со една таква терапија. Имаме некогаш некои пациенти кај кои што нема таква јасна слика, малку е покачен ТСХ или е граничен. И тука обично помислувам на микронутритивните дефицити. Да не недостасува витамин Д, да не недостасува витамин А, да не недостасува селен, нели нешто да недостасува. И се случува ли навистина да недостасуваат овие микронутриенти? Да. Се случува, навистина овие микронутриенти се потребни за нормалната функција, затоа и ги споменав на почетокот како една од причините. Тогаш гледаме дека нема таква напредната форма, напредната слика на ултрасонографија, значи помирна, антителата се мирни, нели? А повторно нешто се случува, нели? Не можеме да го зоставиме. Не можеме да помислиме јод дефицит. Во минатото ќе помислиме јод дефицит. Сега многу тешко да некој има јод дефицит во Македонија. Повеќе е дефицит на, нели, зборувам за ја имаме јодинацијата на солта. Повеќе некоја причина би била, нели, овие микронутриенти. И сега тука повторно би кажала, веќе има некоја јавна свест дека се битни. И нели, социјалните медиуми ги има тука, нели. Имаме што до какви се не информации доаѓаме денеска. Меѓутоа па социјалните медиуми се извор на многу погрешни информации. Бидејќи некои од тие нутриенти што велам дека може да се во дефицит, пациентите сами си земаат на своја рака, големи дози па може да бидат и токсични. Витаминот Д, ако се зема подолго во поголеми дози, не е добро, значи може да предизвика проблеми. Селенот многу лесно го земаат, као, тоа е добро, нема никаков проблем. Селен задолжително за тироидна жлезда, така некако сме навикнати, така? Иако селенот е несомнено потребен за работа на тироидната жлезда, меѓутоа па и големи дози на селен во подолг временски период знаат токсичност да предизвикаат. Витаминот А исто е токсичен во поголеми дози, значи подолг временски период.
Така да треба да се направи една разлика помеѓу дози, значи помеѓу суплементирање и помеѓу тераписка доза. Кога имаме некакви недостатоци или пак кога ќе видам дека е потребно заради почеток на автоимун процес, некогаш го даваме и некогаш во поголеми дози заради тоа некои од овие микронутриенти, меѓутоа ги даваме во тераписка доза. Ама не ги даваме бесконечно долго. Значи тоа е контролирано давање. Па ги викаме пациентите на контрола, па ќе провериме. Витаминот Д, јас не почнувам терапија со витамин Д доколку не проверам дали навистина има дефицит или не, нели? Така да би препорачала на гледачите може да земаат, меѓутоа во оние дози кои што се препорачани сами, мислам без нели контрола на лекар, кои што се препорачани за суплементација. И некој ќе ме праша кои се дозите за суплементација на било. Таман работа, нема да ги учат луѓето, нели? Сега волку микрограми, онолку микрограми. Меѓутоа, секој препарат кој што е мултивитамински, мултиминерален, секогаш има дози со кои што не може да се предозирате. Тие се така формулирани тие препарати, да ги има оние дози кои што се добри за секојдневно земање, може да го подобрат здравјето, а не може со нив да направите некоја белја, да направите токсичност, да предозирате и тогаш без тестирање за самиот себе велам некој добри мултивитамински, мултиминерален препарат може. Меѓутоа големи дози на изолирани витамини и минерали сами без контрола не. Така. Во поглед на правилното земање на терапијата кога веќе е препишана, но и дополнителната суплементација која што пациентот ја користи. Треба ли временска разлика да има меѓу едното и другото? Дали е важно нагладно да се испијат таблетите кои што се пијат за тироидна и како тој ред некој да си го наметнат и да го фатат? Да, токму така, значи, тироидните хормони, така како што се формулирани во моментов и како што ги има на пазарот кај нас, апсорбцијата во нашиот гастроинтестинален тракт може да биде многу пореметена од храната. И сега, знаете, не е дека нема комплетно да се ресорбира, меѓутоа и ако дозата на пациентот е 100 микрограми, нешто помалку ќе се абсорбира. И тука веќе има проблем, нели? Бидејќи ние сме препишале токму спрема неговите лабораториски наоди, спрема клиничкиот наод, нели, спрема целата слика некоја доза. Ако се абсорбира помалку, се разбира, нели, дека имаме помало дејство и не е соодветно лекувањето. Така да секогаш се зема терапијата на гладно. И тоа треба не само на гладно, нели, да не јадеме, туку јас велам и пред кафе, пред се, значи тоа влија исто така на апсорбцијата. Суплементите, другите секако не, значи повеќето од суплементите можат да влијаат на апсорбцијата, така да треба да се раздвојат. Златно правило е ништо друго освен еутирокси. Многу често пациентите ќе кажат, па сега јас така им нели препорачувам, меѓутоа и оние што се долгогодишни пациенти ќе кажат, јас си го држам еутироксот покрај кревет, како се разбудам, веднаш ќе го земам, нели, и така за да не се заборави. Во ритмот. Така, да. Важна е исхраната и ред други нешта, кога веќе го имате ова нарушување, со добра терапија, со соодветно прилагодена нели индивидуално на пациентот, со придржување кон сите овие препораки и правила и со редовните контроли, ќе одржуваме функцијата на тироидната жлезда и нормално секојдневието и животот ќе се одвива. Така? Апсолутно да. Значи, апсолутно да, бидејќи колку што би рекла дека хипотиреозата е навистина многу сериозна болест, која може да даде многу сериозни последици, и тука веднаш да додадам, доколку не се лекува. Значи, доколку не се лекува на долги патеки, значи ќе имаме и проблеми и со срце, и со централен нервен систем, на секое ниво ќе имаме проблеми, значи долгорочни последици кои што можат да го нарушат здравјето, сериозно ќе го нарушат здравјето, меѓутоа доколку се лекува како што треба, соодветно го лекуваме, соодветни контроли, бидејќи, знаете како нели зборувавме за тиреостимулативниот хормон која контролира работата секојдневно на тироидната жлезда, овдека контролите се тој контрола, нели? Значи контрола кај лекарот е всушност контрола на тоа дали терапијата е добра или не е добра и мора секојдневно, мора значи на соодветни интервали да се практикува, за да имаме една оптимална состојба со функцијата на ткивата со тироидните хормони. Сега не можеме да кажеме со тироидната функција, бидејќи ние всушност ја надоместуваме тироидната функција која што е загубена и за среќа што можеме, нели, да ја надоместиме. Ете, тоа се некои
придобивки нова со време кога нели имаме такви лекови, во минатото немало такво нешто, нели тоа било навистина сериозен проблем, така да може да се лекува, се лекува сосема добро. Да не ги занемаруваме симптомите и навреме да побараме лекарска помош. Јас ви благодарам за гостувањето, ми беше драго што и овој пат бевте заедно со нас во емисијата. Ви благодарам. Благодарности до вас, почитувани гледачи, за вниманието со кое не следевте. Останете и понатаму со програмата на ТВ24. Ви посакувам да имате убав и пријатен ден.